Градежништвото и во наредните години се очекува да биде предводник на македонската економија. Новиот председател на градежната комора при сојузот на стопански комори Роберт Хот вели дека капиталните инвестиции, изградбата на нови капацитети и инфраструктура ќе го задржи растот на секторот. Со сите најави до сега и со најавите за раст на и за оваа година, значи тоа останува сигурно предводник на економскиот раст на Република Македонија во наредниот период. Придонесот на градежништвото во бруто домашниот производ во последните 4 години е двојно зголемен и од некогашните 4 сега е зголемен на над 7%. Горди сме што нашите компании членови се дел од оние компании кои што работат на патната, локална, регионална инфраструктура и кои што работат како изведувачи и подизведувачи на капиталните инвестиции кои што ги имаме во Република Македонија. Ќе продолжиме и понатаму да даваме несебичен придонес кон исполнувањето на ветувањата, односно обврските кои што ги имаме превземено во насока на подобрување на економскиот амбиент во Република Македонија. Со цел да се намалат сметките на граѓаните од комората велат дека во целост ги подржуваат законските измени кои предвидуваат сите нови објекти или пак оние што ќе се реконструираат да бидат енергетски ефикасни.